Марко, заврши подготвителниот период, еден шаренолик јануари со оглед на тоа што голем број од репрезентативците беа на светското првенство, останатите тука се подготвувавте. Дали доаѓаат на време или можеби прерано двата СЕХА натпревари против Војводина и Нексе? Па сега, добро, дали се прерано или на време, тоа е што е. Доста голем дел од тимот беше тука од старт, така да добро, имавме доста време и да се припремаме. Секако дека добро ќе ни дојдат натпреварите. Ни треба квалитетни натпревари за да го подигнеме нивото. Може малце ќе ни биде напорно сега на три фронта оваа полусезона, но тоа е што е, ќе мора да издржиме, ќе мора да дадеме сѐ од себе. Едноставно спремни сме, очекуваме да ни се вратат уште неколку играчи да ни се приклучат сега и одиме на победи. Збор два за противниците, првиот меч меѓу Војводина и Нексе покажа дека српскиот шампион има ниво, квалитет повеќе од минатата сезона, а Нексе е Нексе, тоа го покажуваат резултатите од првиот дел и на Европската лига. Па добро, да, Војводина покажа дека игра стварно квалитетен ракомет и стварно донесе доста засилувања и има стварно квалитетен тим и тим за почит, но тоа не значи ништо. Нормално, ние одиме на победа, ние веруваме во самите нас, одиме на победа, а што се однесува до Нексе, добро познат противник ни е, имаме играно против нив и во Лига Европа и во СЕХА Лига, и оваа сезона им е малце и изменет тимот, но во главном е и малце изменет, но во главном истиот, така да тоа е тоа, одиме на двата натпревари на победа, па ќе видиме што ќе биде.